Postoji jedno pedagoško pravilo koje што кажува дека кога се учи од биографијата на познатите, на славните луѓе, и кога се учи во директна комуникација со нив, знаењата секогаш се трајни. Бидејќи ние сме факултет за образовни науки и произведуваме идни наставници, денеска се одлучивме да организираме еден академски час на кој што нашите студенти ќе имаат можност да учат директно од писателот Горјан Петревски. Горјан Петревски е еден од најзнаменитите автори, писатели за деца и млади на ова време. И мислам дека токму сега, кога семејствата, обшеството се наоѓа во сосема поинаква состојба, проблематична и критична, мислам дека неговото творештво најмногу му е потребно на нашето дете, на нашиот млад човек, и тоа е една работа. Другата работа е што сакам денеска студентите да го видат писателот во живо, да постават одредени прашања кои што се за нив интересни и битни, бидејќи Горјан Петревски како автор, како еден од најпродуктивните и најистакнатите автори на ова време, може да помогне на решавање на одредени проблеми во нашето семејство. Денес ни е особено голема чест и задоволство што го имаме за гостин писателот Горјан Петревски, затоа што неговите книги се еден патеводител, еден водич на нашите млади генерации уште од најмладата адолесценска возраст. Тој е писател во македонската литература за деца и млади, чии романи се неодминливи за воспитувањето на младите генерации на чии плеки лежи иднината на нашето општество. Ми е чест и задоволство што останав на деканката, сум поканет. Посебно задоволство што ќе зборувам покрај еминентни професори и во присуство на писателот. Јас ќе зборувам за двата романа, за Марта и другата Марта. Другата Марта е последниот роман, роман за кој што вреди да се пишува, вреди да се следи и малку, како би рекле, по-вертикално да се прочита за да се откријат вистинските вредности. Ова посебна чест што сум гостин на Факултетот за образовни науки во Штип, а искажувањето на професорите по предметот литература за деца и млади, доктор Блаже Китанов, доктор Јованка Денкова и доктор Јордан Стојановски, навистина е за мене искажа зборови кои малку ќе ме подзамислат, ќе ме подзачудат, ќе ме подзапрат, но за многу нешта од она што го искажуваат, ќе размислам до каде сум стигнал и што сум напишал. Вакви средби сум имал веројатно околу 2000, затоа што 50 години постојано се сретнувам со читателите, постојано гостувам во сите градови, во сите места на Македонија, но морам да искажам една благодарност на Факултетот за образовни науки и на професорката Сонја Петровска, декан на овој факултет, што ми направи една ваква чест да се сретнам со луѓе пријатели, со читатели, со студенти, и верувам дека оваа средба навистина долго ќе ја носам, јако, како што реков, 2000 средби сум имал, а ова нека биде јубилејната 2000-та средба. Јас ви благодарам навистина што ме удостоивте и вие како медиуми, но и моите почитувани професори, верувам дека добро ќе се дружиме, ова е само почеток и
сигурно дека ќе имаме и понатамо се уште многу вакви поводи за средби. Јас не сум се повлекол. Мислам дека сега на оваа возраст го искажувам она што е зрело, она што е созреано во мене и сигурен сум дека ќе им се допадне на читателите. Технологијата си го направи своето, навистина интернетот може би многу нешта ни одзеде, но многу нешта и ни додаде. Компјутерската технологија е добро дојдена за побрзо излегување на книги, подостапна е за информации. Е, сега, јас не сум од оние скептици што ќе речат дека овие генерации не читаат, па и нашите генерации, кои читаше, читаше, кои не читаше, не. Но овие генерации, оние што читаат, умеат да разговараат, умеат да поставуваат прашања, едноставно знаат да читаат. Јас не сум премногу разочаран во читателската публика, ние сме мала земја, ако направиме, да речем еден, не ве, да направиме споредба со некоја голема земја, процентуално, може би и ние сме добри читатели, ако се жалиме дека денешните млади не читаат. А се е еден тренд, па верувам дека и таа висока, огромна технологија еден ден ќе подзапре малку и книгата ќе остане за секоја, зашто никој досега низ вековите книгата не успеал да ја сопре, па нашата генерација не сум убеден дека таа ќе биде што ќе стави крај на книгата.